Во случајот онкологија има сериозна повреда на правата на граѓаните, а ова е само пример кој најпластично ги покажува проблемите со кои се соочуваме, порача народниот правобранител Насер Зибери од Штип. Тој се надева дека овој скандал кој ја потресе македонската јавност ќе добие и судски епилог. Примерот со онкологија е само еден од екземпларите кој најпластично ги покажува проблемите со кои се соочуваме. Тука мора да констатирам дека има сериозна повреда на правата на граѓаните во доменот на здравствената заштита, кои се надевам дека ќе добијат судски епилог. Зибери потенцираше дека пред шест месеци како институција имаат отворено предмет за недостатокот на потребните лекови за третман на пациентите на онкологија, а истовремено ја следат ситуацијата и со недостатокот на лекот Трикафта, проширувањето на листата на лекови, како и нефункционалноста на Мој термин. Ние уште пред шест месеци отворивме предмет за недостатокот на потребните лекарства за третман на овие пациенти. Искрено да ви кажам, се надевав многу дека со доаѓањето на новиот министер ситуацијата ќе се подобри. И уште тогаш реков дека ние ќе ја следиме состојбата и не само во делот на онкологија, туку и во други области во доменот на здравствената заштита. Во меѓувреме, сѐ поголем е бројот на лица кои во јавното обвинителство се повикуваат на распит, за да се утврди дали на онкологија имало кражба на лекови и цитостатици, како и манипулација со терапијата за болните од рак. Полицијата одзеде компјутери и друга документација, кои се предмет на анализи и вештачења.